Здраво, драги водоли! Ова видео е за вас и оно што ќе го чуеме овде ќе се однесува на месец април 2022. Значи пред да зирнеме што има во поракиве за нас, само накратко во врска со предплатувањето, значи кога се предплатувате, вие само кликате на копчето subscribe, па на звончето се добивате известувања и учествувате на тој начин што придонесувате каналот да расте, да се развива, да се зголемуваме, нели? И на никој друг начин, и тоа е најважното, тоа и сакам да ви го кажам, вие никогаш ништо нема да треба да платите. Значи, овде вие во пари не плаќате и со пари ништо. Во тоа ве уверувам, бидете спокојни и предплатете се. Ајде сега да поминеме на пораките. Првото што ми паѓа во очи за вас водолиите е дека вие еден дел од вас вие се откажувате од нешто. Вие можеби се работи за некаков порок. Можеби се едноставно само цигари се откажувате во таков процес период сте во месец април. Можеби за некого е нешто посериозно. Сега тоа е индивидуално, ова се генерални пораки. Значи за некого е поголема работа, од нешто вие треба да се одвикнете, можеби сте на некаква диета, на некаква препишана диета од лекар и вие само треба да се навикнете на новиот режим, а да се откажете од се она што досега сте го правеле, а ви е штетно. Значи период на рехабилитација, април месец за дел од вас, и сакам да ви кажам дека колку и да изгледа се ова напорно, тешко, вие имате волја, имате упорност во себе и истрајност и ќе успеете, само ве молам, останете фокусирани и нека не ви го одземат вниманието, искушенијата кои доаѓаат од страна. Значи, обидете се да останете фокусирани и ве уверувам дека ќе успеете во ова. Друго што гледам за вас, може би за дел од вас не се работи за такви некакви пороци. За дел од вас, сега вие ова го знаете, ова не е нешто ново, меѓутоа за некого ова е поракава, за некој ова што го слуша, може би сте имале некаков зафат, хируршки зафат, и сега треба да бидете многу дисциплинирани. Од вас се очекува голема дисциплина околу тоа. Дали ќе внимавате на препораките од лекарите, дали ќе почитувате совети, значи од вас ќе се бара тоа. Што го спомнувам, ова тешко ви оди некако. Сакате да се навратите на стариот начин на живот, меѓутоа ќе мора сега периодов да го прифатите сето ова и да почитувате препораки. Значи, за да биде се добро, знаете, мора да се почитуваат препораки. Еден добар дел од вас, можеби пак, вие што сте имале некаков зафат хируршки, периодов ќе имате физички некои болки, ќе чувствувате физички болки во период сте на заздравување, период на лекување и чувствувате физички болки, меѓутоа некој ваш близок во семејството, значи некој од домот, од пријателите, од семејството, од фамилиите доаѓаат на помош и ќе направат се што е од нивна моќ, за да ви помогне, да ви ги олеснат тегобите. Не е нешто ново, вие си знаете ова, јас не сакам на никого да кажам дека ве очекува, зашто не ве очекува, ова нешто поминало и сега сте во период на рехабилитација или период на оздравување и заздравување. Добро ќе оди, не грижете се, добро ќе оди. За тие што не станува збор за никакви рехабилитацијски периоди или некакви откажувања, за тие од вас пак се работи за некакви повреди во љубовта. Некој вас ве повредил, значи ова е од скорешно минато, и вие никако да излезете од
тој менталитет. Вие толку сте се разочарали од таа повреда, што сега никако не сакате да излезете, иако животот, околината и се што ве обкружува вас ве повикува да излезете од таа состојба. Гледате, ова се луѓе кои станале, јас морам да ги искористам тој збор, што тоа представува картата. Овие биле починати и сега дошол ангелот и ги повикува, ова е судниот ден фактички, ги повикува да се вратат, да воскреснат на некој начин. Значи, вас се ве повикува да се вратите, да излезете од тука, но вие некако не сакате да излезете и некако сте фокусирани само на таа болка, само на тоа што ви го предизвикале другите. Верувам, многу било непријатно, сте биле излажани, сте биле измамени, сте биле изманипулирани некако. И сакате, не сакате, вие едноставно не можете да излезете од тоа. Не е толку страшно како што изгледа, како што за вас моментално изгледа, тоа воопшто не е толку страшно. И пробајте, значи да ги послушате советите, идеите на другите. Значи во секој случај за сите од вас се работи само се работи за да почитувате туѓо мислење, нормално на тие што добро ви мислат. Докторот, блиските, партнерот, семејството. Од вас, од сите вас во долите периодов се очекува тоа. Да почитувате препораки, да слушате совети, да бидете дисциплинирани, значи голема дисциплина се очекува од вас периодов. Голема дисциплина. Се надевам ќе успеете во тоа. Вие ќе го најдете. Јас знам дека крајот, може би периодов ќе биде малку понапорен, но крајот гледам дека е успешен, ќе успеете, издржете, некој краток период издржете само. Еден друг дел од вас имаат врска, може би е човек, може би се луѓе, може би е ситуација во која вие се чувствувате неправедно и мислите дека не ви се дава доволно. Може би професионално ова. Може би во семејството, во фамилијата. За помладите може мислите дека вие сте најоштетени дома. Сите другите ве ставаат во втор план и се чувствувате разочарани. Се чувствувате некој разочарување. Меѓутоа, како и да стојат работите? Како вие да се чувствувате или да ви изгледа? Верувајте дека силата, моќта и успесите се само лично во вас. Вие немојте да очекувате од другите ништо. Не очекувајте нити да ви дадат, нити да ви помогнат. Добре дојдено е, нели, се што доаѓа. Меѓутоа, вие не знаете колку вие сами сте помојкни од сето тоа. Вие ја имате поголемата мојка од сите тие што мислите дека нешто може да ви дадат. Вие треба само да се фокусирате во вас, да го побарате во вас сето тоа и ќе го најдете. Нека ве води она младалашка, детинска енергија. Ова детето во вас нека ве води и ќе видите. Ќе видите колку работите се поубави кога самите. Знаете, има една изрека, работите секогаш не чинат помалку кога сами си ги плаќаме. Ова нека ве води. Ако дозволите другите да платат тоа, секогаш значи дека вие мора нешто да возвратите. Затоа верувајте дека во вас е поголемата моќ и сила и можности. За некои други од вас, околината, ситуациите, врските, пријателствата, партнерот ќе бидат периодов многу упорни да направат за вас нешто,
ќе прават постојано ќе добиват изненадувања, постојано ќе бидете обсипани со внимание, постојано ќе бидете повикани да славите нешто. Значи, другите периодов ви се многу наклонети со една прекрасна, нежна, позитивна, љубовна енергија. Значи, отприлика тоа е тоа. На крајот што ќе заклучиме? Дека слушате препораки, бидете дисциплинирани, другите излезете од таа состојба во болка во која мислите дека се наоѓате, во која реално вие не се наоѓате, вие едноставно што мислите дека оваа повредава не треба да трае, не треба да трае, може да заврши во истиот оној момент кога вие ќе одлучите дека е крај. Значи, тоа што е во минатото, оставете во минатото, уживајте во моментите, прифатете ги пораките и трудот од другите, едноставно нека ви биде добре дојден, затоа што многу убава енергија ви носи и се што се случува наоколу ќе заврши на многу убав начин, едноставно. Пошто немаме веќе време, за крај знаете што правиме, ви си замислувате желба и јас ви давам одговор, картите, нели, со да или со не, или прашање за кое сте во дилема, па не знаете што да одлучите. И повторно, изгледа многу прашања и желби имате во моментот, но ние можеме сега само да одговориме на едно. Фокусирајте се на едно, она што прво ви дојде на ум. И ќе видиме, па драги водоли, не. Значи, одговорот е не. Одговорот е сигурно, дефинитивно не. Сето тоа вас ви носи само грижи. Не. Драги мои водоли, се надевам уживавте и до следното наше видео. Чао, чао!